Просветителското дело на светите браќа Кирил и Методи е епохално. Тие се најзаслужните рамноапостоли кои, како најучени луѓе, во 9 век го просветиле словенскиот род, почнувајќи со јазикот на словените од Солун и Солунско, а кој што речиси 3 века бил старословенскиот или старомакедонскиот, односно македонскиот јазик и кој всушност е основата на сите словенски јазици. Ова денеска го истакна митрополитот господин Петар на свечена академија која се одржа во Прилепската црква Свети Кирил и Методи Параклис, при тоа додавајќи дека токму Кирил и Методи биле оние кои што на православниот свет му ја предале и нашата православна вера, изворно и чисто, точно според Христовото учење. А и тогаш, и ден денеска, ние се подпираме на нивното дело, бидејќи ги превеле светите книги, Светото писмо на македонски, старомакедонски јазик и секако дека богослужбените книги исто така се преведени подоцна и од нивните свети ученици Климент и Наум Критите чудотворци. Ние сме сведоци дека денес многу институции просветни, образовни и воспитни, да не заборавиме, го носат нивното име, но не го проповедаат нивното дело, онака како што тие го проповедале, туку само формално се споменува нивното име. Во рамките на денешното чествување беа вклучени и ученици од основните и средните училишта, кои преку своји литературни и ликовни творби, а мотивирани од ликот и делото на светите Кирил и Методи, учеа за значењето на сесловенската писменост, но и за православието. Целта на овој проект е младината повторно да ја вратиме во црквите, односно да ги научиме дека црквите всушност не се само место за молитва, односно се особено место за молитва, но се исто така и дом, како дом Божи, така и дом нивни. И место каде што тие можат на вистина да ги споделуваат своите знаења, место каде што можат да поручуваат нешто повеќе. Ликовната работилница представува запознавање на децата со еден начин на сликање на икони кој се практикувал во подамнешно време или во византискиот период поточно нели во нашата држава во Македонија и воопшто. Ние ги цртавме Свети Кирил и Методи, нивните дела кои ги правеле низ животот. Беше захтевно, да, но со дружба се постигнавме. Интересен проект, интересна работилница, дружење. Денешната свечена академија беше во организација на Сдруженијето Креативни концепти, а беше поддржана и од Институтот за старословенска култура.